Како викаат, нели, секоја промена носи нешто ново, така и оваа промена, како што кажавте и вие, се променија доста играчи, се промени селекторот, секако дека има некои новитети кои ги уведовме, како во играта, така и во некои останати работи, што се надвор од теренот. Мислам дека ќе донесе, гледаме дека има една одлична позитивна атмосфера, дека добро се подготвивме, мислам, за ова што не очекува овие неколку дена тука. Главна цел ќе биде, нели, да се пласираме во тој втор круг. Без притисок, да дадеме сѐ од себе, за кога ќе се вратиме дома, луѓето да видат дека сме се бореле, дека сме дале сѐ од себе, дека сме го извлекле максимумот од нас. Ете, не претставуваат сите како аутсајдери во групата. Ете, порано можеби не сме биле така, но еве сега за прв пат. Но ете, тоа ќе биде мотив плус за нас и секако ќе се бориме до крај.